за очекувањата кои што ќе ги има Македонија можеби од следната недела и секако преговорачкиот процес кој започнува и очекувањата дали можеме следната година да очекуваме датум за преговори. Повисите разговарам со Марија Ристовска од Центарот за креирање и истражување политики. Благодарам што сте дел од вестите на Канал 5. Ке започнам со вчерашната посета на премиерот Зоран Заев во Брисел, се сретна со челните луѓе на Европската комисија. Имаше и заедничка пресконференција со претседателот на Европската комисија Жаклон Јункер. Ристовска, евидентен е можеби и притисокот, но и неубавото чувство на челните луѓе во Брисел кога го знаат проблемот со Македонија. Видовме можеби беше интересен Јункер со гестикулацијата и непријатното чувство што не сакајќи го изговори уставното име за подоцна да се коригира и секако ја прими критиката од Хан дека треба да се именуваме како фирма или Скопје. Колку Брисел е убеден и верува дека Македонија и Грција може да дојдат до решение? Па вака, сметам дека после 9 препораки за отпочнување преговори за членство во Европската Унија, Европската Унија ќе мора идната година да даде препорака за отпочнување на преговорите и датум за отпочнување на преговорите. Инаку би тоа значало продлабочување на кризата во земјата, една нова етапа од почнување на политичка криза во земјата и ефективно би ја нарушила демократијата. Од тука сметам дека се големи очекувањата да се даде датум за преговори и се реални очекувањата да се дадат датум за преговори. Заради тоа што земјата го заслужи уште многу одамна, ако ги оцениме напредокот на земјата пред почеток на преговори во однос на сите останати земји кои што биле во истата позиција пред почеток на преговори, имале многу полоша ситуација во однос на приближувањето на Европската Унија. Кај нас нормално тоа беа политички проблеми, значи првенствено внатрешна политичка та динамика во земјата влијаеше на неможноста да се даде датум за почеток на преговори, а во исто време и внатрешната политичка динамика во ЕУ исто така влијаеше и она неспремност на Унијата да малку позасилено ја поддржи го поддржи процесот на проширување кон Балканот. Македонија има задача до декември да ги исполни задачите кои што еврокомесарот Хан ги зададе како клучни, доколку сакаме да очекуваме извештај во април, секако да биде со безусловна препорака. Но, од друга страна, клучно е името за секако главниот печат го стави Европската комисија за да отпочне преговори со нас. Еве денеска слушаме дека премиерот Зоран Заев најавува дека следната година намерава да замине за Атина, нешто што се смета за клучна историска шанса меѓу двете земји отворено да разговараат. Кажете ми колку забележувате промена во уставовите на овие две земји и колку сметате дека тоа може да даде епилог за следната година? Па не би можела да кажам дека има промена во ставовите, заради тоа што кај нас во политичкиот дискурс, барем од новата влада, се забележува само позитивни импулси, но не и конкретни ставови за тоа во која насока би ги водале преговорите, која е македонската црвена линија во однос на преговорите за името. За жал, немаме ниту широка обштествена дебата околу прашањето. Морам да признам дека такво нешто мора да се случи, особено во овој момент кога македонското граѓанско општество е навистина разбудено, каде што се препорачува и се практикува една поширока дебата околу прашањата кои што се горливи за нацијата и кои што произлегоа како резултат на владењето на претходната влада. Но од друга страна, ова прашање, особено идентитетските прашања околу името на народот и името на јазикот, се прашања за кои што и институциите и граѓаните и граѓанското општество треба да имаат една широка дебата пред било која политичка елита да седне и да преговара за истите. Односно, за тие, мој став е дека и не треба да се преговара, но бидејќи сме влезени во тој процес веќе 25 години,
ни не смееме, а да не дозволиме да има широка обштествена дебата околу прашањето без учество на сите заинтересирани страни. Во однос на Грција мислам дека нивните позиции не се променети, дека Кајнив се чувствува дека има притисок од надворешните од фактор, најмногу предпоставам од Соединетите Американски држави кои што имаат за цел многу брзо да ја да го интегрираат овој дел од Балканот во НАТО, и кој што предпоставувам дека бараат од двете страни брзо разрешување на единственото прашање кое што се однесува за атлантската интеграција на Македонија, да да биде разрешено пред тој договор да и одлука за влез на Македонија во НАТО да се случи. Исуска, ви благодарам за учеството во вестите на Канал 5. Како што кажавме на самиот почеток, значи Македонија веќе в понеделник и Грција седнуваат на зедничка маса со медиаторот Митјо Нимиц по две години пауза, нова рунда за да се најде решение за спорот зимето. Се надеваме дека овој пат овие преговори може да доведат до некаков ичекор со цел зимето, нели, да продолжи на евроинтегративниот пат.